добар ден. Време е за планинните вести на Канал Плюс. На почеток кратко за оно што подготвивме денес. Денес е ден на македонското правосудство, третиот столб на власта. На денешен ден пред 70 години донесена е повелба за устројство на народните судови. Наскоро започнува реконструкцијата на банјско-рекреативниот комплекс Кежовица во Штип. Од април започнува целосна реконструкција на Машката бања. Успешната приказна за сточарот Слободан Стојанов од село Лески Виничко е доказ дека од сточарството убаво се заработува. Наскоро започнува реконструкцијата на банјско-рекреативниот комплекс Кежовица во Штип. Јавното предпријатие ИСАР планира од април да започне целосна реконструкција на Машката бања. Градежните активности треба да завршат во период од околу 1,5 месец. Колку често одите на бања? На бања ли? Како да кажам, у месецот 2 пати. Секој четврток одам на бања со бабичките. Порно одеше почесто, сега у месецот днешка. Во интерес на корисниците на банјските услуги на Штипската бања Кежовица, која е во ингеренција на јавното предпријатие ИСАР, континуирано се одвиваат активности околу реновирањето како на екстериерот, така и на интериерот на објектот. Со почетокот на месец април, јавното предпријатие ИСАР ќе започне да се подготвува за овогодинешното редовно уредување на бањата. Веќе е изготвен проект за комплетно уредување на машкиот дел. Ќе бидат излепени нови плочки, комплетно ќе бидат реновирани самите базени на бањата, ќе бидат реновирани тушевите, значи ќе биде изреновирана електриката, ќе биде изреновиран доводот на водата, така да се со цел за да се подобрат условите на самите граѓани кои што доаѓаат овде во и кои што ги користат услугите на нашата бања. Само ги замолуваме сите корисници на бањата да бидат трпеливи, за месец и пол ќе завршат сите градежни активности. Во меѓувреме, женската бања ќе работи наизменично секој ден, односно еден ден ќе може да ја користат жените, а наредниот мажите. Во текот на минатата година Бојаджиев истакнува дека комплетно е реновиран делот каде престојуваат гостите, посетителите од останатите градови во државата, но и надвор од неа. Оние кои се грижат за своето здравје и редовно доаѓаат и престојуваат одреден период, користејќи ги благодетите на лековитата вода на Кежовица. Комплетно беа изреновирани со нов ламинат, нова електрика, беа обелени, беа средени, кровот беше среден, значи креветите беа уредени, исто така да комплетно беше уредени дворот во самата бања, позади тревните површини, беше поставена нова капија, комплетно средивме сите места во бањата. Што се однесува до идните активности во однос на уредувањето на екстериерот, ке следува комплетно уредување на дворното место со бехатон плочки, а паркот во околината ќе биде хортикултурно уреден со нови садници. Иако не е дел од бањите кои се вклучени во проектот на владата за бесплатно бањско лекување и викенд за пензионерите, сепак во текот на минатата година посетеноста на Штипската бања била за 30% поголема од 2013, а веќе одсега се најавуваат и регистрираат престој голем број на гости. Токму затоа директорот Ангел Бојаджиев очекува во 2015 да има рекордна посетеност. Работната единица бања Кежовица работи од понеделник до недела од 7 до 20 часот. Со професионалност и посветеност на работата од сточарството може добро да се живее. Во овие вести донесуваме една успешна приказна за сточарот Слободан Стојанов од село Лески Виничко. Откупната цена на јагнешкото годинава е добра, вели Стојанов. Сточарството може да биде профитабилен бизнис, чесен и исплатлив, но ако се вложиме целосно и фамилиарно или како што вели нашиот соговорник, професионално цели 24 часа. Слободан Стојанов од село Лески, кој пред 2 години беше награден за посветеноста во работата, деновиве задоволно ги триеше рацете од добрата великденска цена околу откупот на јагнињата. За еден ден продаде околу 200 јагниња по цена која досега ја немало, вели Стојанов. Околу 200 јагниња. 165 денара. Па од лани многу подобра. Лани колку? 130. Така? Сега е задоволни сме. Така. Нема проблем со откупот? Не. Ето идат и се на една класа ги взимат јагнињата. Нема прва, втора, не, оценуват и така.
Цената е добра, но имајќи ја во предвид и бројноста на стадото со кој располага околу 600 овци, овчарот од село Лески секојдневно продава и по 400 литри млеко, а млекарите кои го откупуваат директно од неговата фарма го плаќаат по цена од 40 денари, а ги очекува и субвенциите кои според неговите пресметки треба да бидат околу 1 милион денари, вклучувајќи ги оние по хектар засадени житарици. Ево купиме трактор нов чисто. Така, 20.000 евра. така. И си почнуваме куќа, сега да ни сини так. Ние сме семејен бизнес. 2 сина, а и внуци сите сме Вклучени. внучиња, сите сме вклучени во таа рамка. Инаку годинава, сточарите треба да добијат и оштета од 4000 денари за загубено грло од болеста син јазик, така да со поддршка од владата и квалитетна работа, земјоделството може да биде попрофитабилно и од најплатената административна дејност. Инаку на територијата на општина Виница 2014 се евидентирани околу 9000 грла овци и околу 6 до 7000 јагниња, од кои 5000 се за продажба. А како ќе заврши истата до католичкиот па до православниот Великден, ќе кажат сточарите. Граѓаните повеќе нема да можат да купуваат автомобили во странство и да ги внесуваат во државата како своји. Само регистрирани фирми за увоз на возила ќе може да вршат увоз. Ова се најновите измени на Законот за трговија кои ги изготвува Министерството за економија. Причина за ваквата измена е да се спречи увозот на возила од страна на физичките лица, бидејќи таквиот начин на трговија ја уништува лојалноста на регистрираните фирми увезувачи на возила. Импортерите на нови возила велат дека речиси секоја година опаѓа продажбата, што се должи на опаднатата куповна моќ на граѓаните, но и на конкуренцијата која имаат од увозниците на половни возила. За разлика од лани, за годинава најавуваат и поскапи возила поради воведување на Евро 3 стандардот. Колективните стамбени згради на кои се извршени доградби и надградби треба да добијат нови фасади, со цел да се санира нарушениот изглед. Општина Штип апелира до граѓаните кои ги легализирале градежните интервенции на становите преку куќните совети или самоиницијативно да ги обноват фасадите. Општина Штип прави напори и превзема активности во насока на уредување на просторот во градското подречје со изградба на паркови и зеленило, како и преку целосно уредување на просторот во рамките на колективните стамбени згради низ општината. Воедно упатува апел до станарите да преземаат соодветни мерки околу фасадите. Инвестицијата е на самата локална самоуправа и затоа нема да бидат побарани средства од граѓаните, но потребно е да се вклучат во поддршка на проектот и со сопствен ангажман, како и во поглед на одржување на просторот пред се на хортикултурното уредување. Од друга страна, со цел колективните стамбени згради да добијат една целина која е нарушена поради извршените доградби, апелираме до граѓаните преку куќните совети, оному каде што ги има, или пак самоиницијативно да се здружат и да ги фасадираат колективните стамбени згради во општина Штип со сопствени средства, доградбите направени на сите стамбени згради на тој начин да бидат фасадирани и да добијат убав лик. Годинава истекуваат роковите за докомплетирање на барањата за легализација. Во Штип досега легализирани се половина од дивоградбите. Од вкупно понесените 10.437 барања за утврдување правен статус, кои што граѓаните ги имаа понесено во 2011 година, општина Штип досега реши 5.037. Од овој број на решени предмети, најмногу се позитивно решени или некаде околу 80 само од нив имаат добиено негативно решение за, односно барањето им е одбиено поради неисполнување на услови за легализација. Општина Штип апелира до граѓаните кои што имаат поднесено барање за утврдување на правен статус, а истото го немаат дополнето со потребната документација, односно немаат доставено геодетски елаборат за бесправниот објект, истото да го направат најдоцна до крајот на годината, бидејќи на 31 декември рокот на дополнување на барањата со елаборати истекува. Исто така се известуваат граѓаните кои имаат бесправно пренаменети тераси во колективните стамбени згради или имаат доградени тераси на своите стамбени објекти. Барањата за легализација треба да ги поднесат најдоцна до 7-миот месец оваа година.
Денес е ден на македонското правосудство. Врховниот суд на Македонија одбележува 7-деценијски јубилеј од неговото конституирање, со објавување на збирка на судски одлуки од судот во минатата деценија. Сдруженијето на судии на Република Македонија ќе го промовира Кодексот за судиска етика. Македонското правосудство денеска го одбележува денот на основањето на судовите, односно поставувањето на темелите на судството во Република Македонија. Формирањето на првите редовни цивилни судови во Македонија почнува со донесувањето на одлуката на второто заседание на АСНОМ од 2 август 1944 година за формирање на судски органи и поверенство за судство, како и судски оддели при народно-слободителните одбори и нивните задачи. На 31 март 1945 година е донесена повелба на АСНОМ за устројството на редовните народни судови на Федерална Македонија и решение на АСНОМ за создавање на суд за судење на престапи против македонската национална чест. Со повелбата се основани 25 околински судови, 3 обласни судови со седишта во Скопје, Штип и Битола и Врховен суд со седиште во Скопје. Поради ова, 31 март 1945 година се смета за ден на основање на судовите, односно поставување на темелите на судството во Република Македонија. Врховниот суд на Македонија денес, 31 март, по повод 70 годишниот јубилеј од неговото конституирање, го одбележува денот на правосудството. Македонската фудбалска репрезентација одигра нерешено 0:0 на пријателскиот надпревар со Австралија вчера вечер на арената Филип II во Скопје. Селекторот на Македонија Бошко Ѓуровски по слабото издание на неговите избраници во петокот со Белорусија се реши да направи неколку промени во составот. Новиот состав го сочинуваа Дарко Велковски, Душко Трајчевски и Маријан Радевски, кој се повреди и пред време го заврши надпреварот. Азискиот шампион беше поконкретен и со 2 зрели шанси кои не ги искористија Најтен Барс и Джеймс Тройзи, а црвено-жолтите повеќе се фокусираа на одбраната на својот гол и не создадоа посериозна прилика за погодок. Ремито против кенгурите може да се смета за успех на македонските фудбалери, со оглед на многу подобриот рейтинг на противникот на FIFA листата, како и резултатот од 2:2 што Австралија неодамна го забележа со светскиот противник Германија. Македонскиот вице-првак Вардар заврши како 4-то пласиран во регионалната рекометарска СЕХА лига. Вардарците на мечот во неделата за 3-то место на завршниот турнир што се одржа во унгарскиот град Веспрем загубија од хрватскиот противник ППД Загреб со 26:23. Иако до 10-та минута пред крајот на мечот резултатот беше изравнет, а црвено-црните во 51-та минута имаа и гол предност. Сепак серија од 4:0 за загребчани се покажа како клучна за конечниот епилог на мечот. Сандро Обрановик и Илија Брозовик со по 5 постигнати голови беа најефикасни во редовите на хрватската екипа, а 5 голови за Вардар постигна македонскиот репрезентативец Стојанче Стоилов. Така Вардар по 3 настапи во финалните мечови, како и 2 освоени титули, 4-та сезона во СЕХА лигата ја заврши како 4-то пласиран за ППД Загреб. Кој од Вардар ќе го наследи шампионскиот трофеј ќе дознаеме по финалниот надпревар, за кој ќе играат домакинот Веспрем и белоруската екипа Мешков Брест. За македонскиот вице-првак Вардар сега предстои нов поголем предизвик, и тоа во двомечот со полската екипа Килце во 4-то финале од Лигата на шампиони. Ова е се во планемните вести на Канал Плюс. Повеќе содржини подготвуваме за дневникот во 16:30. До тогаш пријатен ден со нашата програма.